За две недели во болничките аптеки ќе пристигнат долго очекуваните ленти за дијабетичарите, изјави денеска за телевизија Стар Арсим Агуши од Министерството за здравство. Тендерот за набавка е завршен, а во моментов течат законските рокови за евентуална жалбена постапка. Да, завршен е тендерот. Во моментов течат законските рокови за жалбената постапка и по нивно завршување, а тоа е во најскоро време, најмногу 10 до 14 дена, ќе започне да тече дистрибуцијата. Изјави за телевизија Стар Арсим Агуши од Министерството за здравство. Во меѓувреме се огласија и од Сојузот на дијабетичари. Ја соопштија следнава вест. Сојузот на здружени дијабетичари во рамките на своите активности и согласно периодот со криза за глукомери и ленти, има обезбедено уште 40 глукомери со по пет пакетчиња ленти за сите лица со дијабетес на инсулини, компликации на интензивирана терапија. Секој што е заинтересиран може да пише на Facebook профилот или да ни контактира за да добие побргу, додека не стасаат регуларните, односно од државата, апарати и ленти. Повеќе од половина година дијабетичарите чекаат на оваа информација. Во меѓувреме, секој индивидуално се снаоѓа како знае и умее за набавка на неопходните медикаменти. Во Штип, оваа вест ја очекуваа 1300 евидентирани дијабетичари, додека ниво на регион бројката е над 8000.